Добре дојдовте во Добра земја, нов проект на македонската телевизија. Храната, нејзиното производство, нејзината преработка, но и уживањето во храната и плодовите од Добра земја се суштината на нашето внимание. А еве што ќе гледате во првото издание. Од Росоман во Москва, праските барани и доходовни. Од Париз под кожув, а од кожув на светскиот пазар. Наше, а светско. Добро вино мора да е добро кога имаме добар род на грозјето. Станува ли срцето на Македонија Чашка, новата туристичка дестинација кај нас? Наша цел е да го поттикнеме производството на повеќе и поквалитетна македонска храна. Затоа постојано ќе ви информираме за се она што е поврзано со тој процес. Во првото издание го поканивме најодговорниот во државата, ресорниот министер, министерот за земјоделство Љупчо Димовски. Министре, добро дојдовте во првото издание на емисијата Добра земја, чија што задача е да се пополни слободниот простор за информирање на фармерите со единствена цел да се придонесе за повеќе за поквалитетна храна. Прво благодарам за поканата и ви честитам на добрата идеја, заради тоа што на некој начин тоа се вклопува и во политиката на министерството на еден поедноставен начин преку еден национален медиум, што повеќе да се доближи до самите фармери и да ја одржува врската со нив и на еден уште поприроден начин, како што е токму вашата емисија, се со цел да заедно со сите форми на здружување на земјоделците овозможиме зголемување на производството на храната во нашата држава, во исто време и да го подигнеме нејзиниот квалитет, што е особено битно во оваа ситуација. Во фокусот е откупот на житото, но и квалитетот на лебното жито, па какви се вашите проценки? Добро, ние во овој период се соочуваме со известни проблеми околу динамиката на реколтата на пченицата од оваа година. Меѓутоа, би можело да кажам дека сме делимично задоволни од исполнувањето на задачите кои што се ги поставивме, не само ние, туку истовремено и двете засегнати страни, непосредните производители на пченицата од една страна и откупувачите, односно мелничко-пекарскиот сектор. За сега, со оглед на условите во кои што се наоѓаме, сметам дека добро оди реколтата и за еден краток период прифатлив за нас, ќе треба да се откупи планираната количина на пченица. Што се несе од вашето прашање околу квалитетот на ледното жито, проценките за жал не се исполнија, дека ќе имаме оваа година квалитетно жито. Може би со приносите по единица површина би можеле да бидеме задоволни, но не можеме со квалитетот на житото заради тоа што во последните два месеци пред почетокот на жетвата имаше временски прилики кои повлијаја за неговото намалување, така да хектолитарската тежина на пченицата е намалена во однос на минатата година и по тој основ има понизок квалитет. Статистиката покажува зголемување на производството, но и зголемување на извозот на храна. Сепак остануваме и увозници на храна, па колкав е просторот за намалување на девизното издвојување за храната? Тоа е прашање кое често пати се поставува. Можеме ние да кажеме дека во изминатиот период од 7-8 години ја зголемивме вкупната површина земјоделска која што се обработува. Ги зголемивме приносите скоро во сите култури земјоделски и по тој основ и вкупното земјоделско производство, а особено што не радува е тоа што споредено со 2006 година и еве 2012 година како крајна година за која што имаме соодветни
информации, податоци, е тоа дека извозот е зголемен за над 100% за изминатите 7-8 години. Тоа е добро. Ние од 242 милиони евра во 2006 година, сега имаме извоз, значи, во 2012 година од над 500 милиони евра. Истовремено, Македонија исто така и увозник на прехранбени производи, односно на храна. И секако на земјоделски производи, што е особено битно за нас. Тоа се производи кои што, за жал, во Македонија не се произведуваат. Или заради климатско-почвените услови, Македонија како простор не е во можност да произведува одредени земјоделски култури со приноси кои што ги имаат, например, континенталните држави, каде што условите за одгледување, односно за производство конкретно на пченица, се далеку поповолни и по бројот на време трајањето на сончевите денови и во поглед на влагата и така натаму, педолошката состојба на земјиштото, кои што овозможуваат поголеми приноси. Ние тоа во Македонија го немаме. Има некои производи кои што се увезуваат во државата, кои што воопшто пак и не се произведуваат. Секако дека ние правиме големи напори, сите увозни земјоделски производи да ги субституираме со домашно производство, но во рамките на можностите на самите земјоделци, на можностите од условите климатски во Македонија и да го зголемиме пак од друга страна производството на производите кои што се карактеристични за македонското поднебје и по тој основ да го ублажиме тој тренд на увозна зависност од одредени производи. Го продолживте рокот за аплицирање за ИПАРД проектите до крајот на септември. Причина е големото интересирање, недоволното време за подготовка на документите или пак нешто друго? Ние тоа го продолжиме на барање на самите апликанти, односно на сите заинтересирани субјекти кои што имаат намера да учествуваат на огласот за добивање на финансиски средства од ИПАРД компонентата. Документацијата е компликувана. Тоа е документација по европските стандарди и бара по подолг период за нејзина подготовка. Истовремено условува со квалитетни бизнис планови кои што треба да се понудат и понатаму да се евалуираат. Во меѓувреме ние извршивме четврта модификација на ИПАРД програмата, со што условите, односно мерките ги проширивме, условите ги олеснивме, сето тоа во сработка со Европската комисија, а исто така и на некој начин ја поедноставивме целата процедура. Заради тоа што сметвавме дека имаме многу тесни грла во користењето на овие средства. Сметвам дека периодот кој што го договориме, би рекол со земјоделците, е доволно добар, односно соодветен, да во деновите до 30 септември сето оно што е нужно како документација се достави до Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, односно до ИПАРД агенцијата. Ќе има простор сериозни советодавни служби да ја погледаат таа документација, доколку има одредени аномалии, сите тие да се исправат и како квалитетен предлог, односно понуда или апликација да се достават до платежната агенција, каде што ќе се добие позитивен одговор. На располагање ни се значителни средства, кои што сметам дека во следниот период би требало да ги искористиме, но за сето тоа е необходна соработка помеѓу сите заседнати страни. И Министерството за земјоделство, и Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството, како советодавна служба, самите менаджери во компаниите кои што се заинтересирани за добивање на овие средства и самите индивидуални земјоделски производители. Сакам да напоменам дека со модификацијата овозможивме голем спектар на активности кои што можат да се покријат со овие средства. Од проширување на капацитети, од обновување на производни линии, од модернизирање на производство или преработка на земјоделски производи или на крај на краишта инсталирање на посебни системи за наводнување и она што е многу битно, целата она можност на земјоделците кои што во изминатиот период ја дававме за набавка на земјоделската механизација,
на место од националните средства, тоа да се овозможи, да се користат, односно да се добиваат преку ИПАРТ средствата. Исто и во овој случај 50% од вредноста на земјоделската механизација ќе се покрие од страна на државата, односно на ИПАРТ агенцијата. Во последно време, како да не се зборува многу за субвенциите во агрокомплексот, па како се одвива тој процес? Па сосема регуларно, значи, ние во изминатиот период во соработка со Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој и особено Министерството за финансии, ние како Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство и секако самите индивидуални земјоделци кои што или си било кои што има аплицирано за добивање на субвенциите по основа на програмата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој или по основа на програмата за финансиска поддршка на руралниот развој, водиме сметка да имаме една динамика која што ќе биде во интерес на потребите на апликантите, односно да се исплатат средствата тогаш или во период кога најмногу им одговара на самите земјоделци. Законските услови се тие во кои што ние се придржуваме. Може ми ќе има отстапување од 15 дена или 30 дена, но се трудиме во сработка со сите овие три институции или сите фактори кои што се вклучени во овој процес, да обезбедиме квалитетна исплата на сите земјоделци. Јас знам дека има одредени проблеми околу исплатата, меѓутоа тоа се должи пред се на соодветната документација која што треба да се достави до платежната агенција или до контролите кои што остана на платежната агенција се вршат на сите апликанти. Нормално е дека на секој продолжување на аплицирање на заинтересираните земјоделци за субвенции следи и пролонгирање на рокот за вршење на контролите. Меѓутоа, ние настојуваме заедно со платежната агенција тој рок да го скратиме, се со цел да можеме што порано да отпочнеме со исплатата на субвенциите. Например, за производителите на пшеница да биде тоа исплатено тогаш кога им е најпотребно, за производителите на ориз исто така, за производителите на овош, односно на јабока, значи по култури сега кажувам, исто така или за производителите на тутун, кои што секојаш на некој начин имаат предност во однос на останатите земјоделци, заради тоа што особено го цениме трудот на тутунопроизводителите и една значена или стратешка од социјален и од економски аспект земјоделска култура, на која што особено и посветуваме внимание, по тој основ и на самите производители. Велам, исплатата на субвенциите, заради тоа што на вистина се одбива во еден регуларен тек, еве, сведоци сме дека во избирателниот период на вистина нема никакви нервозни ситуации или реакции од било кој земјоделски производител. И исклучиво доколку станува збор за проблем во документацијата, меѓутоа во соработка велам со платежната агенција сите такви ситуации или случаи настојуваме да ги решиме во интерес на самиот апликант, односно во интерес на генерално сите земјоделски производители. Министре, ви благодарам за гостопримството и за учеството во првото издание на емисијата Добра земја. Ви благодарам и вам и се надевам дека уште поинтензивна соработка ќе имаме со вашата куќа во период кој што следи. Во интерес пред се на земјоделското производство и на нашите македонски земјоделски производители. Во насока да ви информираме и да ве запознаеме за се околу храната и производството на храна, подготвивме и блок вести. Министерството за земјоделство побара да се забрза откупот на пченицата. Тоа би значело заштита на интересите на индивидуалните земјоделски производители и на домашните компании од мелничко-пекарскиот сектор, како и стабилизирање на домашниот пазар со пченица и брашно. Според Министерството, досека се откупени 120 000 тони или 82% од планираните количини кои ќе се движат во границите на откупот од предходните жетви. Пролонгиран е законскиот рок за легализација на земјоделски објекти за уште една година. Владата донесе измена во Законот за легализација на земјоделски објекти, штали и оранжерии и изврши пролонгирање на законскиот рок за уште една година. Во изминатиот период се поднесени вкупно 80 барања за легализација, од нив на 35 позитивно им е одговорено и собствениците добија тапија за своите објекти.
и покрај државната поддршка за заштита на земјоделските површини од временските непогоди што се обезбедува веќе 5 години, се уште е многу мал процентот на нејзино искористување. Од речиси 105.000 земјоделски стопанства, само 1.300 ја искористиле субвенцијата која покрива 60% од трошоците за полиси. Според податоците од терен, градинарите, лозарите и овоштарите засега се најзаинтересирани за осигурување на родот. Годинава се очекува родот на грозјето да достигне 200 милиони килограми, но во одредени региони, поради сушата, производството ќе биде намалено. Насадите се во добра состојба, а квалитетот на грозјето извонреден. Државата целосно финансира изградба на модерни добиточни пазари. За оваа намена, секоја општина може да добие до 20 милиони денари. Животните во државата од октомври ќе може да се хранат со генетски модифицирана храна. Правилникот за условите за издавање одобрение за ставање во промет на ГМО храна е готов и објавен во Службен весник. Во Агенцијата за храна велат дека правилникот е само синхронизиран со европските закони и дека Македонија не е ништо различна од другите земји. Посебно обележување на сточната храна не е потребно ако таа во својот состав има помалку од 0,9% храна произведена како ГМО. Во спротивно на декларацијата мора да стои дека крмната смеса е генетски модифицирана. Овој пазар им е добро познат на оние кои што патуваат кон Прилеп. Се наоѓаме во Росоман. Мала општина со 4000 жители, познат по извозот на праски. Ретко кој знае дека Росомон зафаќа 1% од светското производство на праски. Стигнувајќи во општината на последниот ден од бербата, го најдовме Ѓорги Самарџиев како ги пакува последните количини. Самарџиев и партнерите не ги користат ИПАРД средствата, велат дека не им одговараат. Затоа пак субвенциите се приближно колку и инвестициите за хектар прасков насад. Субвенциите тука потикнаа развој на сите нивоа, па во втората најмала општина во Македонија нема ни педа необработена земја. Половина од населението се регистрирани земјоделци, а останатите работат со нив. Звучи идеално, но да не се заборави, фармерството е тешка работа. Затоа пак росоманчани се брзо прилагодливи. Беа први со памукот, потоа во лозарството, а сега се први со праските. Ова плантажа е од 3 хектара, негде рот околу 90 тона. Или од хектар, негде околу 30 тона од хектар. Колку дрва има? На оваа плантажа имаме 2200 дрва, од две сорти се застапени, Крес Кевен и Рио Саджем. Почнате со 30 денари? Првите сорти на Крес, на Ред Кевен, на Глокевен одеа 30 денара, сега овие две сорти почнавме со 20, завршивме со 15 денара. Се живее ли од производство на праски? Па, може да се каже дека се живе. Порано праската одеше повеќе, сега ова година оде нешто помалце од лане, од ланската цена. Дали имате намера да се окрупните? Имаме уште една нова плантажа за садено 10 хектара. Како реагира девојките кои им кажат дека се занимавате со земјоделство, воопшто со фармерство, со праски? Најобично. Кај нас, овој крај е земјоделски. И сите работат тоа. Сите има фамилијарен бизнес земјоделството. Нема куќа, туку росоманскиот крај, кај што нема праска. За неполни 4 години трите откупни центри станаа 13, има 18 владилници, а руските трговци налето се преселени во Росоман. Меѓу нив Насип Халилов, кој испратил 77 шлепери росоманско овошје во Русија, Белорусија, Украина. Отсюда грозим Русија, Белорусија. Оттука купуваме за Русија, Белорусија, грозје, праски, сливи, нектарини. И нектарина. Ме радува што имате многу вредни луѓе. Луѓе кои работат од утро до вечер. Вашата земја е многу добра земја. Луѓето се пријатни и задоволство е да се биде тука. Хороша земја. Красиви народ, очен. Трудолюбиви народ. Тука купуваме зашто производите по вкус се разликуваат од производите од други земји. Нормално. Се разликува вкусот на производите од Италија, од Шпанија, а тоа зависи од земјата, од сонцето. Па вкусот е вкуснее, чем грецки, спански, совсем другој вкус македонски. Ето од земли, од сонце, јат не зависи.
Во Русија росоманската праска е во конкуренција со шпанската, грчката, италијанската или пак српската праска, но не е само квалитетот кој што ја одредува цената, туку и условите за увоз и извоз, дополнува Маријан Лазов од еден откупен центар. Имаме голема конкуренција од Србија. Српската праска е многу поевтина од нас, без царинско плаќање, има царина немаат во Русија, на нашата 6000 долари го кошта само царината и плюс 4000 евра транспортот, значи негде околу 9000 евра. Давачките се со транспорт и царина, затоа српскиот е со 1% и поне е квалитетен, али ни прави конкуренција и цената не можеме да ја подигнеме повисоко. Останува ли овоше за Македонија? Има доволно овоше, има и за Македонија и за извоз. Имаме до сега 77 шлепери, од кои 90% се за... Имаме нешто за Полска, имаме за Хрватска пуштено нешто, Босна, али мали количини се тие. Праски има и за странскиот и за домашниот пазар, има и за преработка за сок. Сегашната монополска позиција на компанија која ја преполови ланската цена, росоманчани се надеваат дека до година ќе биде надмината, со турските партнери заинтересирани за преработка во Росоман. Добра земја на добра земја. Екипата на Добра земја си зеде задача да ве запознае со животот низ македонските општини. Прва на нашата листа беше срцето на Република Македонија, општина Чашка. Добра земја е во географскиот центар на Македонија, во срцето на Република Македонија. Чашка е вистинското место, ако се бара еколошка, чиста животна средина. 42-те населби, расфрлани низ недобрената убавина, ги користат благодетите на реките Тополка и Бабуна. Двете реки и вештачката акумулација Лисиче го даваат животот во втората по големина општина во Македонија. Чиста течна вода и еколошки незагадена средина. Идеален терен за производство на здрава храна. Тука нема ни еден загадувач. Нашата општина е зелена општина, чиста општина. И сакаме таква и како што ја затекнавме, така и да им оставиме нивните поколенија. Во таа општина може да се произведува и еколошка храна, која што е доста барана сега и во нашата држава, меѓутоа и во цел свет. Затоа што имаме многу вода, тука се двете реки Тополка и Бабуна, тука е хидросистемот Лисиче, кој што така им помага на земјоделците да може да ги наводнуваат своите ниви и нормално да имаат и по-квалитетен и по-голем род. Имаме околу 9.500 жители, кои што постојано живеат во нашата општина. Меѓутоа, јас тоа често го кажувам дека уште најмалку толку имаме луѓе кои што живеат во нашата општина, но по лична карта се жители на други општини, а инаку тие не се луѓе кои што доаѓаат на викенди, него живеат во текот на целата година, а и работат во нашата општина. Тие се занимаваат со земјоделство, значи во нашата општина се произведува тутун, жито и во последно време повторно се враќа една земјоделска култура која што некаде во 80-тите години беше изгубена. Можеби луѓето во тоа време не можеле да најдат пласман за сето тоа, тоа е оризот. И со оризот ние сме втора општина после Кочани по производство во нашата држава. Да, оризот се враќа во Чашка, како и се поголем број на граѓани. Се повеќе викенд туристи доаѓаат да живеат тука. Се смета дека на 9000 жители има уште толку кои постојано се тука, иако немаат жителство во Чашка. Меѓу оние кои се враќаат на дедовата земја се и семејството Димитријовски. Останувајќи без работа во Велес, со средства за самовработување пред неколку години, отворија живинарска фарма. Сега, со бизнис план за проширување, со своја кутичка по мерка на имотот, го нашле мирот вон урбаната джунгла. Па на Сабајле стануваме кај 7.30-8 часот, појадок кафе, потоа од 9 саатот флегуваме кај кокошките, се собираат еднаш јајцата, се класираат во класирницата,
бидејќи ние спремна класирница, магазин, собирен центар спремано е се. Потоа пак имаме пауза малце, после 10.5 часот 11 уште еднаш се собираат јајцата, пак се класираат, потоа се хранат кај 13 часот 14 и за работата е завршена. Кој се грижи за пласманот, вие или сопругот? Сопругот. Сопругот е главен за тоа, за набавка и за продажба. Ви беше ли страф на почетокот? Па не беше. Не беше страф, ама мора да се работи нешто. Кога имаш створено семејство, мора да работиш и да ствараш нешто. Почеток, многу луѓе ни беа скептици, бидејќи нешто прв пат почнуваш своје инвестиции. Сега што се дојдени луѓе одека на фармава, пријатели и роднини, ни викаат браво, ништо друго. Имате ли омилено животно овде? Омилено животно Петел од Бел. Пејко. Пејко ти многу пее по цел ден. Тоа што сега им изгледа лесно, работа на живинарската фарма, им остава време и за други култури. Секако, тука е и тутунот, како и раноградинарските култури. Со водата од Лисиче се наводнуваат над 4100 хектари обработливо земјиште, значајно за производство на еколошка храна. Веќе полека, но сигурно, руралниот туризам си доаѓа на нивото кое што ние и како општина го посакувавме, меѓутоа и луѓето кои што се занимаваат токму со тоа. Во последниве две години можеме да се пофалиме дека во текот на целата година за една со луѓе мала општина по број на луѓе жители, како што кажав, околу 9.5, ние имавме 15.000 луѓе кои што ни доаѓаа туристи од Бугарија, Руманија, Унгарија, и речеме имаше доста и од Италија. Во руралниот туризам ние како општина исто така се вклучуваме директно со инвеститорите и им стоиме на располагање. Кај нас функционира селскиот туризам, планинарскиот туризам, исто така, бидејќи во нашата општина има голем број на цркви и манастири, исто така функционира и манастирскиот туризам, затоа што во повеќето од населените места не само што имаме цркви, меѓутоа има и манастири со собствени конаци, во кои што вратите се отворени за тие туристи кои што сакаат токму да го видат тоа наше историско богатство. Етно село имаме, таму доаѓа често туристи кои што остануваат и се вклучуваат заедно во приготвувањето на храната со нашите жители. Селото Долно Врановци е на северниот дел, на планината Мокра, на Јакупица. Тоа е вистински споменик на поновата историја, вистинско место за развој на туризмот. Во подножјето пак на планинскиот масив Јакупица, југоисточно од највисокиот врв, Солунска глава, се наоѓа селото Нежилово. Сместено во долината на реката Бабуна, поточно во нејзиниот изворишен дел, Нежилово, заедно со својата пошироко околина, се одликува со прекрасни природни пейсажи, едни од најубавите во Република Македонија. Водата пак од Бабуна е одлична за рибникот на Трајче Димов, тоа пак го поттикнало и за развој на туризмот. Специјалитетот на рибата на Нежилово е чиста еколошка пастрмка, која што дури и на и вкусот, добриот вкус на самата риба, и која што на посетителите тука им дозволувам дури сами да си фатат риба од самите базенци. Значи, тоа е посебно за посетителот на рибникот кој ќе дојде во рибниот ресторан, сам да улови риба и сам да види како му се пржи риба. И на почетокот се заложи со минимални средства, да речем, отворање на ресторански дел, мал ресторански дел, така. Отвори ресторанскиот дел, кога почна луѓе да идат, да се зголемуваат посетите на самиот рибник тука, и пласманот почна да се зголеми. Кога се зголеми више пласманот до толку, више не можем ни да ги прифаќам луѓето со мал простор. Почнав да проширувам, проширив тераса преку мала терастичка па до ресторанскиот дел. И тоа се полни. Потоа пушив тераса преку река. И тоа се полни. И на крај више уште позголемено се имаше, направив па и хотел. Тешкотијата е што еден пристап само го имаме од
веле Скопје ти работи, а додека пристапот кон Западна Македонија го немаме од ова место. За еден пат кој што се работи над Богомила и кој што поврзува западниот дел од Македонија, значи тоа е Прилеп, Македонски Брод, Кичево, па Струга ти работи Битола, кој што додека да кажеме дека до Прилеп има неполни 50 км, до Македонски Брод неполни 50 км, од овдека до Струга 130 км. Само за 11 км и 250 метра кои што сме отсечени од ова место и се осеќаме како да е за таа километража како да е друга држава. Еден од символите на Чашка е и камениот мост на реката Бабуна, на влезот во село Богомила. Плени со неговата автентичност, типична за турскиот период. Природа, храна, чист воздух, желба пак и сето тоа да се задржи, а има потреба од работни места. Затоа во Чашка имаат идеја за уникатна развојна зона, за Нетчиска. За сега редовно се одржува саемот за здрава храна. Ги поканувам сите оние кои што сакаат да ни бидат гости да дојдат на 15 септември, кога по шести пат се одржува саемот на здрава храна. Ние досега сме имале многу посетители, меѓутоа се уште има луѓе кои што едноставно не биле информирани или не биле во можност да дојдат. Од близко ќе можам да се запознаат и со нашите земјоделци и со сите оние производи кои што се произведуваат или едноставно живеат во нашиот крај. Чашка треба да се види и почувствува. Видеосликата не е доволна. Човечкото око во целост да ја впие природата, а сите сетила да го почувствуваат спокојството кое ја исполнува душата. Дотогаш, ветуваме, добра земја од време на време ќе ве подсетува на тоа, следејќи ги случувањата во срцето на Република Македонија. Падините на Кожув од страната на Кавадарци е новиот терен каде што се повеќе никнува виново лозје. Добра земја ве носи таму. Овој пат на екипата и се придружи и господица Трајковска, која по еден час патување ја покажа и добро познатата тиквешка гостопримливост. Што температурната разлика, дневна ноќна температурна разлика е тоа што всушност прави добро грозје. Денес е топло, ноќе е ладно, што всушност му дозволува на грозјето да се створат киселини. Крњево е едно од најубавите села кои што ќе биде новото или тоа македонското Тоскана или македонска Гориска Брда. Кај точно се наоѓа? Крњево е позади долината долу, позади Рипчето. Ова не е реклама. Следејќи го производот кој што е презентира Македонија при секој патување на председателот на државата надвор пред странски државници кога го подарува овој македонски производ Винјак Трајковски, стигнавме овдека под Кожув во Крњево, каде што една млада жена, млада македонка со едукација од странство реши да го продолжи семејниот бизнис со семената традиција и рецепт за производство на овој алкохол. Во моментот сме во просторијата за бели вина, каде што моментално значи се чуваат белите свежи вина. Сите наши вина се произведени по технологија да бидат свежи за брза консумација. Колку степени е внатре, бидејќи е доста посвежо? Моментално е 16 степени. Дел е значи благодарение на таа изолација према надвор, а дел е и затоа што просторијата се разладува со клима. Ке може ли сега да одиме надвор да направиме една мала дегустација? Апсолутно, со задоволство.
Самата винарија сепак не остава ништо на случајност. Следејќи го семејниот рецепт, во комбинација со редовно консултирање на науката, се труди сите произведени количини да го задржат истиот квалитет. Покрај винјакот во асортиманот се и белото и црвеното вино, ракијата, како и мастика. Особена важност се придава и на маркетингот. Не е само до квалитетот, туку и до пакувањето и окото да пие, вели младата Трајковска. Ако сето тоа во иднина се спакува во една убава туристичка понуда за која што сонува Билјана за овој крај, вели, успехот е загарантиран. За сега, иако нема количество за да се мери со големите винарии, се обидува да се пробие и на меѓународниот пазар, Европа и Северноамериканскиот континент. Како млад човек што сте се образувале надвор, што сте биле надвор, не сте останале во Париз да живеете, туку се вративте во Неготино и го почнавте својот бизнес во Карњево. Зошто? Значи, јас бев замината во Франција на студии и како и секој млад македонец кој што сака нели да си да замине во поубав живот, подобар живот да, во потрага, заминав на студии и планирав таму да останувам да работам, едноставно да живеам таму. Но сватев дека всушност производот кој што ние го имаме е всушност нешто повеќе од една ракија, туку е вињак, вињак кој што во светот е доста ценет и производ кој што Македонија се уште го нема понудено на пазарот на светски рамки. Каде набавувате грози? Имате ли своја лозија? Наши лозови насади немаме. Иначе лоцирани сме со винарија и со дистилерија на Кожов планина во делот на Барово, Боула, Бошева, Крњево. Значи тоа е оној регион, вински регион кој што е ново откриен, најдобар, еден од најдобрите македонски региони за грозје. Значи еве за илустрација, во тиквешијата и дење и ноќе е жешко. На жешкото грозјето добива на јачина, добива алкохол. И од тука он добива, значи виното кое што е произведено од него е само јако и нема некоја своја душа тоа вино. Али овдека грозјето кое што се прави во на Кожов планина на Витачево е дење каде што е топло, но не и жешко, значи топло, а ноќе е ладно. Таа температурна разлика всушност допринесува во самото грозје да се створат киселини. А самите киселини се всушност тие она што го даваат аромата на самото грозје. Постојат три правила во производството на добро вино. Добро, значи квалитетно и здраво грозје, хигиена и температура. Знаејќи ги познавајќи го овој крај и луѓето со кои што се работуваат, од кај што го земате грозјето, колкав е потенцијалот на овој крај? Потенцијалот на овој крај е огромен. Не само од аспект на суровината што ја нуди, туку и од аспект на туризмот што може да го постигне. Се живее ли од земја? Се живее. Со правиот концепт, со правата идеја и со напорна работа се живее. А од подножјето на Кожув одиме на Факултетот за земјоделски науки и храна. За квалитетот на винските сорти грозје од годинешнава реколта побаравме мислење од енологот професор Михаил Петков. На почеток на една винска година, нормално е да поставиме едно прашање како помина предходната година, какво грозје за вино има Македонија, колкав е квалитетот и каков е квантитетот? За среќа оваа година е прилично добра. Пред се грозјето е здраво и очекуваме да имаме добар род, кој веќе се потврдува од првичните сорти, значи оние нај раностасни сорти, вински кои веќе се обраа, веќе се преработени, значи се наоѓаат во фазата на формирање на вино. Така да од нив очекуваме навистина добар квалитет на виното, а исто така и според лозовите насади кои се пратат нормално, имаме добар квалитет на грозјето, имаме добар принос, нормално ограничен според типот на виното, според сортата и според замислите на секоја од тие винарски визби која ќе преработува, како квалитет на виното ќе бара. Така да се очекува да имаме доволно вино, пред се за оние договори, пред договори кои ги имаат најголемиот дел винарски визби направено. Доволно и по квалитет и по квантитет. Да, и по квалитет и по квантитет. Така да дури се очекува да имаме и уште подобар квалитет, имајќи ги во предвид и предходните години, каде што квалитетот постојано се зголемува. Со самото тоа се очекува да се зголеми и цената на виното,
особено на она вино кое најмасовно се извезува од Македонија, некаде две третини од вкупното количество, тоа е наливното вино, кое за жал се уште завзема еден прилично голем процент од извозот на македонските вина. Меѓутоа се очекува да и таа цена малку биде повисока, со што би можело да се добие и поголем приход, кој понатаму би се искористил за подобрување на квалитетот како на лозовите насади, така и на винарниците. А за виното и за гроздоберот ќе зборуваме и во наредните емисии. Нели сега е вистинското време за резултатите од трудот на лозарите? Но дали сте се запрашале зошто е значајно виното, односно грозјето за секој од нас? Грозјето е лесно сварливо и многу хранливо овошје, богато со протеини, витамини и минерали, но и со калциум, фосфор, железо, витамин С и мала количина на витамините А, П и Б комплекс. Може да се јаде сурово или да се користи за правење џем, сок, желе, оцет, вино, екстракт од семки, суво грозје, меласа и масло од гроздови семки. Терапевската вредност на грозјето е тесно поврзана со неговото богатство со гликоза, која пак помага во создавањето енергија во телото. Енергијата е суштинско значење за правилно функционирање на виталните органи, како што се срцето, црниот дроб, белите дробови и бубрезите. Грозјето во голема мера се состои од целулоза, шеќер и органски киселини. Ваквата комбинација на овошје го прави добар лаксатив, кој пак помага при запек, го подобрува мотилитетот на цревата и влијае позитивно при лошото варење на храната. Грозјето и неговите сокови се корисни во лекувањето на астмата. Пациентите со астма закрепнуваат побрзо доколку редовно го консумираат. Научниците од Кралскиот коледж и болницата Royal Brompton откриле дека субстанцата во лушпата од цревните овошја, какво што се грозјето и сливите, но и црвеното вино, може да им помогнат на овие пациенти. Според истражувањето објавено во Американското списание за физиологија, субстанцата, наречена ресвератрол, може да помогне кај луѓе болни од астма, хронична обструктивна белодробна болест, па дури и кај артритис. Ресвератролот се наоѓа во лушпата од црвните овошја, како што се грозјето, сливите, црвеното вино, лушпата од кикириките, па дури и во путерот од кикирики. Истражувачите откриле дека ресвератролот има единствена антифламаторна функција, која помага да се намали воспалението на белите дробови, што е предизвикано од астма и хроничната обструктивна белодробна болест. Европската комисија бара 15 земји членки да вратат вкупно 180 милиони евра поради неправилно користење на средствата наменети за поддршка на земјоделството. Враќањето на средствата се врши според постапката позната како порамнување на сметките. Бидејќи дел од средствата се вратени, останува земјите членки да вратат уште околу 169 милиони евра. Двете најмногу погодени земји се Велика Британија, што треба да врати 59 милиони евра за периодот од 2008 до 2010 година, и Полска, која треба да врати околу 30,4 милиони евра за пропусти во 2007 и во 2008 година. Француската компанија Данон објави дека стекнала 100% собственост над американската фирма Йокранч, специализирана за овошни и други видови на јогурт. Според францускиот весник Капитал, Йокранч лани оствари приход во износ од 110 милиони долари и двоцифрен раст. Данон со ова купување ќе се обиде да ја зајакне својата позиција на пазарот за јогурт на другата страна на Атлантикот, а договорениот износ за трансакција не е соопштен. Извозот на живи свини, свинско месо и сувомеснати производи од Хрватска траеше само 14 дена по влезот на државата во Европската Унија, пошто беше запрен бидејќи производителите користеле вакцини против свинската чума, кои што се забранети од Европската Унија. Извозот е повторно запрен бидејќи Хрватска не извршила проверка над вирусот Ауиецки, што го напаѓа централниот нервен систем. Последица на дождовната пролет се високите цени на овошјето и зеленчукот, кои што во споредба со истиот период од годината се продаваат поскапо на пазарите за 14% за овошјето и 17% за зеленчукот. Според студија на асоциацијата Фами Рурал или Рурално семејство, просечната цена
На овошјето изнесува 3,78 евра за килограм, додека за зеленчукот просечната цена е 2,21 евро, што представува највисока цена од објавувањето на првата студија во 2007 година. Поради големата суша, која што најмногу го погоди земјоделството, на Словенија и се заканува природна катастрофа. Фармерите велат дека ниту наводнувањето, ниту поплава не може да им помогне. Вкупно 15.000 хектари во Прекумурија се исушени, пренесуваат словенечките медиуми. И тука е крајот на првото издание на Добра земја. Се гледаме за 7 дена, кога што ќе ве запознаеме со млекопроизводителите од Куманово, тутунарите од Страшинци, рибари, производители на риба од неколку региони. За сите ваши забелешки отворена е нашата електронска адреса dobrazemja@gmail.com. Се гледаме за 7 дена.